во дневникот на регионалната телевизија УДВА ќе гледате. Во Охрид наскоро ќе биде отворен Конфуци институт. Започна дводневната конференција на тема пристап до правото на азел, формално неформално враќање на мигрантите и бегалци. Доделени 24 златни монети на успешни компании. 3000 нови работни места во Леар корпорација во Тетово. Три лица загинаа во тешка сообраќајна незгода која се случи синоќа на магистралниот пат Гости Варкичево во близина на селото Букојчани. Успешно реализирана сообраќајно воспитна кампања Децата безбедни во сообраќајот. Гостин во дневникот на регионалната телевизија УДВА е Стефан Димовски, председателот на Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата на Охрид. Не секојдневна крштевка во Тетово. Арифа Лили од Гостиварска Ломница приде кон христијанската вера и од денеска Александар Горски. Ова се само дел на станите кои ги обработувавме по крајни избор на вести од светот и спортот. Вообичаено започнуваме со трите настани кои го одбележуваат денешниот ден. Во Охрид наскоро ќе биде отворен Конфуци институт. На мигрантите се гледа како на потенцијални безбедносни ризици. Германските власти загрижени, во југоисточна Европа блокирани околу 77.000 бегалци. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија УДВА започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Представници на Универзитетот за технологија од Далијан денеска беа во работна посета на Охрид, каде остварија средба со представници од Факултетот за туризам и угостителство. На средбата беше договорено во Охрид да биде отворен Конфуци институт. Во Охрид наскоро ќе биде отворен Конфуци институт. Ова беше договорено на денешната средба помеѓу представници на Факултетот за туризам и угостителство од Охрид и представници од Универзитетот за технологија од градот Далијан, збратимени од град со Охрид, а по иницијатива на Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола. Имајќи го во предвид фактот што од година во година бројот на туристи од Кина е во зголемување, отворањето на овој институт ќе биде од големо значење не само за студентите на факултетот, туку и за сите оние кои што сакаат да се вклучат во промоцијата на Охрид како туристичка дестинација за кинеските туристи. Со оглед на тоа дека во светот може да има само 500 такви институти во целиот свет и станува збор веќе за ограничена бројка и за ограничен временски период, известно е дека ќе иницијативата ќе оди по една забрзана постапка, па сега по иницијалниот воспоставен контакт се надеваме дека за многу брзо време ќе добиеме одговор од една страна или форма на кој начин би можеле да го создаме или креираме во иднија тој проект, и се надеваме дека за краток временски период ќе можеме да понудиме нешто интересно, како што реков, не само за универзитетската фела, професорите и студентите на факултетот, туку воопшто и за сите оние кои што се заинтересирани за изучување на кинескиот јазик и, како што кажав, да се промовира Охрид како туристичка дестинација на кинескиот пазар. Бидејќи еден Конфуци институт постои во Скопје, па затоа би сакале на јужниот дел од нашата држава да се отвори уште еден институт, и најдобро место би било Охрид, бидејќи многу блиску е Албанија и многу добри имаме многу добри комуникации, затоа може би привлекување на повеќе студенти на јужниот дел од Македонија. Покрај за отворањето на Конфуци институтот, на средбата стана збор за досегашната соработка помеѓу двете образовни институции, за која што беше оценето дека се одвива на високо ниво. Исто така стана збор за можностите кои што им се нудат на нашите студенти да бидат стипендирани и дел од образованието да можат да завршат во Кина, како и за можноста за мобилност на професори од двата универзитети.
Во Охрид денеска започна конференцијата «Пристап до правото на азил, формално, односно неформално враќање на мигрантите бегалци». Организатор на овој дводневен настан е Канцеларијата на Народниот правобранител на Република Македонија и Високиот комесаријат за бегалци на Обединетите нации Канцеларија од Скопје. На конференцијата учествуваат представници на Високиот комесаријат, народни правобранители, нивни заменици, представници на меѓународни и домашни институции, како и невладени организации. Мигрантската криза предизвикана од бегалскиот бран што ја зафати Европа во последните две години го остави на вистински тест токму почитувањето на фундаменталните слободи и права на мигрантите и бегалците, истакна на отворањето на конференцијата Народниот правобранител на Република Македонија, Иџет Мехмети. Според него националните законодавства, вклучително и македонското, но и меѓународната регулатива, не успеаја да бидат добра и квалитетна рамка, мигрантите да можат полесно да ги остваруваат нивните права, односно да транзитираат низ државите или да останат како азиланти. Обшта констатација е дека меѓународното формално право во ова криза може би поради обемноста потфрли. Секако дека ние омбусманите бараме во иднина државите, како што се членките на Европската Унија, земјето од рутата и текако да размислуваат по однос на подобрување на законската регулатива и внатре во нашите националните обштества и надвор. Република Македонија веќе и по наши неколку иници инициативи, веќе посериозно се нафати за подготовка на нов закон за азил и меѓународна заштита. Во моментов во Република Македонија има околу 200 мигранти. Речиси 20% од нив побарале да добијат азил во државава. Прифатните центри за странци Газибаба и Центарот за баратели на азил во Визбегово, според Народниот правобранител, покрај тоа што имаат лоши услови, сепак се подобри од условите што ги има во центрите за транзит Винојук и Табановце. Сметаме дека сместувањето во центарот во Гевгелија, транзитниот и во Табановце на тие лица кои веќе поднеле барање за азил не е соодветен. Дека согласно нашата регулатива тие бараме потитно да се преместат во Скопје со цел да течат процедурите, а од друга страна се почитуваат одредбите на законот за азил, да жените, децата и ги уживаат сите права кои нашите прописи им ги дават. Инако ако се сместени на овие два транзитни центра, тие во никој случај не можат да ги остваруваат правата кои им ги гарантира нашиот закон. Како што беше речено на првиот работен ден од водневната конференција посветена на правото на азил на мигрантите, бегалците се ранлива категорија луѓе кои што ги напуштиле своите домови, но многу често на нив се гледа како на потенцијални безбедносни ризици. Во Република Македонија да се води бизнес не е лесно. Има голем број предизвици, но на компаниите им се потребни пред се политичка стабилност и стабилни институции. Изјави денеска председателката на Сојузот на Стопански комори Данила Арсовска. На доделувањето на признанијата Златна монета, кои првпат им се доделуваат на успешни македонски компании, Арсовска рече дека и покрај кризата во која се наоѓа државата, компаниите изнаоѓаат начини како да го зголемат бројот на вработувањата и да ги прошират своите капацитети. Се одржа свечена академија во Организација на Сојузот на Стопански комори на Македонија по повод доделување признанија на компаниите за нивните деловни успеси во тековната година, кои придонесуваат во развојот на економијата. На почетокот на свеченоста се обрати председателот на Сојузот на Стопански комори, Данела Арсовска. Сојузот како современа, иновативна, динамична, најбрзо растечка деловна мрежа во Република Македонија ги следи модерните достигнувања во бизнис светот и континуирано активно придонесува во развојот на компаниите. Во изминатите години Сојузот преку реализираните проекти покажа дека е отворен за соработка не само за бизнис заедницата, туку и со науката, младите предприемачи, академската фела и сите оние кои што со јасна визија и поставена цел вложуваат во постабилна и економски посилна Република Македонија. Посебно признание за локална економска поддршка беше доделено на Општина Лучани, Србија. Задоволство е бити данас у гостима у Скопје, бити гост Привредне коморе Скопје, со која имамо
Задоволство е да се биде на гости во Скопје, на свеченоста на Сојузот на стопански комори со кој имаме одлична комуникација. Секако секогаш има простор за повеќе работа, контакти со работка, како и задоволство е да се биде еден од наградените. Наградата се однесува на соработката помеѓу Сојузот и Општина Лучани, на полето на туризмот и стопанството. Се надевам дека ќе имаме соработка и во областа на културата, спортот и се она што може да биде интересно и за Македонија и за Општина Лучани, како и цела Србија. Што може биде интересантно и занимљиво и за Македонију и пре свега град Скопје, али и за Општину Лучани и за Србију. Компанијата Везе Шариот Тетово е дел од наградените, награда за инвестиција во обновливи извори за енергија. Во бизнисот секогаш е бил тешко, е тешко и ќе остане тешко, али кога се работи со цела сила и со цела желба, човекот секогаш може да успее и на вакви тешки моменти. И јас сум горд на тоа што добиев денеска награда. На свечената академија во организација на Сојузот на стопански комори на Македонија присуствуваа голем број представници на бизнис заедницата, институции, организации и соработници и беа доделени 24 благодарници. Седишта за автомобили од денеска и официјално ќе почнат да се произведуваат во Тетово. Компанијата Лер започна со работа во индустријската зона. Ќе се вработат околу 3000 лица, пошто ќе се очекува и нејзино проширување на дополнителни 8000 квадратни метри. Ова особено значајно за рамномерниот економски развој. Инвестицијата е работена по моделот на јавно-приватно партнерство, истакна министерот за економија Друтон Кучи. Со изградба на овој објект, индустријската зона од Тетово доби значајна фирма од светски ранг, која првично започна со работа на Брауфилд локација во Гостивар. После сите преговори по изградбата на Лер, сега главна цел е да се поврзе со локалните бизнеси. Фирмата била изградена за 7 месеци, а чини над 7 милиони евра. После сета напорна работа следи оваа компанија која пред се произведува квалитет. Во дополнение на тоа што нуди навлаки за седиште и сродни производи за автомобили од светска класа, Лер Тетово ќе даде придонес за локалниот регион во контекст на вработување и најмување на искусни професионалци за шиење. Првите контакти со Лер, министерот за странски инвестиции, ги имал во 2013 година. Две години подоцна од компанијата одлучиле за инвестирање во Македонија. Три лица загинаа во сообраќајната незгода која се случи синоќе на магистралниот пат Гостивар-Кичево. Сообраќајната незгода се случила кога патничкото моторно возило марка Ford Escort со кичевски регистарски ознаки, движејќи се по патот од Гостивар кон Кичево, директно удрило во приколка од товарно возило трактор, во кој што се превезувало огревно дрво. Лицата кои загинаа се од кичевското село Коларија се превезувале во патничкиот автомобил, додека возачот на тракторот и неговиот сопатник се здобиле со телесни повреди. Три лица го загубија животот во тешката сообраќајна незгода што синоќа во 19 часот и 10 минути се случи на магистралниот пат Гостивар-Кичево во близина на селото Букојчани. Од здобиените повреди на лице место починале 16-годишниот Халид А, 19-годишниот Адмир В и 46-годишниот Зуфер З, сите од кичевското село Колари. Нивната смрт е констатирана од лекарот брза помош. Во сообраќајната незгода со телесни повреди се здобиле 50-годишниот Ј од селото Букојчани и 25-годишниот АМ од селото Зајас. Сообраќајната незгода се случила во момент кога патничко моторно возило марка Ford Escort со кичевски регистарски ознаки, движејќи се по патот од Гостивар кон Кичево, директно удрило во приколка од товарно возило трактор во кој што се пренесувало огревно дрво. На лице место починале три лица од кичевското село Колари, кои што се превезувале во патничкиот автомобил, додека возачот на тракторот и неговиот сопатник се здобиле со телесни повреди. Од силината на ударот, тракторот, управуван од сега повредениот Ј, се откачил од приклучната приколка и излетал надвор од коловозот на десната страна. Товарното возило трактор се движело во правец од Гостивар кон Кичево. Ова возило имало осветлување, но не било регистрирано. Увидот кој што траел на местото на настанот ги констатирал одредени причини поради кои што се случиле
се случила сообраќајната незгода. На местото на сообраќајната незгода извршен е увид во присуство на јавен обвинител и полициски екипи од полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Кичево. По наредба на јавниот обвинител, врз телото на починатиот Зуфер З, денеска ќе биде извршена обдукција. Двете возила се предадени на дополнителен технички преглед. Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштето од Охрид согласно програмата за работа за 2016 година, а во соработка со локалната самоуправа, Министерството за образование и наука, Министерството за внатрешни работи и детската градинка Јасна Ристеска заедно со децата од предшколска возраст. Денеска во Охрид ја реализираа сообраќајно воспитната кампања Децата безбедни во сообраќајот. За таа цел гостин во дневникот на регионалната телевизија О2 е магистар Стефан Димовски, председател на Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата на Охрид, кој ќе ни каже нешто повеќе околу овој интересен настан. Господине Димовски, најпрво, добар ден, добри не дојдовте во студиото на регионалната телевизија О2 и ви благодарам што ја прифативте нашата покана. Благодарам за поканата. Така, разговараме за една убава тема еве денеска, убава акција. Спроведовте нешто повеќе во акцијата, како се одвиваше и како беше замислена? Да, ова кампања денеска е во рамките на проектот «Ве молам, возете полека». И ние, всушност, како Обштински совет за безбедност, денеска ги анимиравме сите субјекти кои што можат да го дадат својот глас, да пратат силна порака до возачите на патнички и други моторни возила, за безбедно управување на автомобилите. Тоа го направија денеска децата од сите детски градинки во Охрид. Тоа го направија пензионерите, членови на пензионерското здружение од Охрид и Дебрца. Тоа го направија докторите од Брза помош, како и представниците, припадниците на територијалната противпожарна единица од Охрид. И сите тие денеска заедно на едно место на кружната раскрсница на пресекот на булеварите туристичка со Асном испратија силни пораки до сите учесници во сообраќајот, бидејќи е време да кажеме не повеќе на несоодветното возење на автомобилите, не на непочитувањето на сообраќајните правила и прописи и не на управувањето на начин на кој што одредени возачи мислат дека можат да го прават тоа. Време е да се стави крај, бидејќи ние како институции бележиме, за жал, пораст на жртвите во сообраќајните незгоди. Во таа насока јас сакам да кажам дека на ниво на Охрид во минатата година регистрирани се 6 жртви. Оваа година до овај момент, значи до денеска, регистрирани се 9. Оваа бројка сама по себе е алармантна. Доволно говори дека ние практично имаме една жртва месечно. И тоа е она што и нас како Обштински совет за безбедност, но и како СВР Охрид, не алармира да се здружиме, да ги повикаме сите субјекти, да ги повикаме сите граѓани, да речам условно, од 7 до 77 години и заеднички да го испратиме апелот, повикот, дека доста е на самоволијето во управувањето со автомобилите, дека треба да се придржуваме кон сообраќајните правила и прописи, треба да се носат кациги моторциклистите во при управувањето со моторциклите и треба пред се да се внимава на личната безбедност, но и на безбедноста на другите учесници во сообраќајот. Јас им благодарам на сите денеска учесници кои што излегоа и го кажаа своето да и ја упатија јасно пораката «Ве молам, возете полека». Така, значи, според вас, еве, возачите во Охрид не се доволно совесни. Што би требало тие да направат? Како треба да ги насочиме, да мислат, еве, да во насока на безбедност на децата? Јас би кажал дека не сите возачи, но одредена категорија возачи, секако дека треба повеќе да вложат во совесното и свесното управување со автомобили и во безбедното се разбира. И токму од таа причина ние сметаме дека апсолутно сите возачи во градот не треба да се стават по таа категорија несовесни,
но независно од тоа, ние сакаме сите учесници да ги подсетиме на необходноста од почитување на сообраќајните правила и прописи. Значи, едукативно да делуваме кај оние кои што може би се чувствуваат полежерни во управувањето на патничките моторни возила, да им укажеме преку совети денеска на овај начин, со повиците од децата, со транспарентите, со паролите испишани, кои што ги имаа денеска со себе на кружната раскрсница и кое што практично со тие пароли ја свртеа неколку пати и на возачите им ги кажеа своите повици, своите апели. Мислам дека она што треба да се случува и понатаму се овие едукативни кампањи, да се влијае врз свеста и совеста, но секако дека превентивниот дел не може да биде единствен и основен начин на работа на полициските службеници. На советот да, но не и на полициските службеници, бидејќи во рамките на своите законски овластувања, полициските службеници имаат право, обврска и законска должност да ги санкционираат несовестните возачи пред се оние кои што драстично ги кршат одредбите на Законот за безбедност во патниот сообраќај. Тука напоменувам дека полицајците, сообраќајци, ќе имаат нула толеранција и понатаму како и досега кон оние кои управуваат под дејство на алкохол или ја пречекоруваат брзината на движење по коловозите. Така, оваа акционосна кампања не се спроведува првпат, еве какви биле претходните искуства и дали нешто се променило од претходните години и сега и дали понатаму ќе продолжите да ја спроведувате? Секако дека секоја бројка која што ние ќе извадиме како СВР Охрид и која што е симптоматична и индикативна дека значи намалување на бројот на случајни сообраќајни незгоди, за нас ќе биде предизвик да се делува неуморно и по да речем по напорно во таа насока, бидејќи ние мора сите заедно се грижиме за нашите животи, за животите на сите други учесници во сообраќајот, посебно на ранливите категории учесници. Како председател на Обштинскиот совет и како портпарол на СВР Охрид, јас морам да кажам дека ние не застануваме на овие активности и ќе продолжиме и понатаму. Еве, во изминатава година дена од како постои Советот за безбедност во сообраќајот во новиот состав, сме реализирале многу кампањи, многу проекти кои што се насочени и кон засебни целни групи ранливи категории, но и генерално кон општата јавност, односно кон сите учесници во сообраќајот. Јас исто така сакам да кажам дека многу е значајно што во нашите активности најдуваме на голема поддршка, не само од СВР Охрид, не само од другите невладени здруженија, од децата од прешколска возраст, од средношколските и основните образовни центри во градот, туку со задоволство констатирам дека и пензионерите, кои што се исто така ранлива категорија учесници, се директни учесници во успешната реализација на овие кампањи. Ке продолжиме и понатаму без друго, бидејќи нашата цел е безбедноста на граѓаните во сообраќајот да биде на најможно високо ниво. Така, честитки за успешната кампања и ви благодарам што ја спроведувате оваа кампања за безбедноста и за доброто на децата, бидејќи тие се секогаш најважни. Ке ви украдам уште една минута од вашето време да ве прашам уште едно прашање надворот. Нашата тема, таа е поврзана со сообраќајните незгоди, односно, еве вчера имавме уште една полесна сообраќајна незгода кај Охридскиот аеродром. Дали таму често се случуваат сообраќајни незгоди? Дали е точка каде што се случуваат често сообраќајни незгоди? Кој каф е билансот еве на незгодите кои што се случуваат? Да, за жал, значи тој потек према општината Дебрца по магистралниот пат Подмолје во насока кон Кичево, во изминатиот период се случиле повеќе сообраќајни незгоди и за жал исто така тука се евидентирани и жртви. Ние не правиме разлика дали нашите активности ќе ги насочиме кон градското подрачје или кон патиштата надвор од градската средина. Едноставно, нашата цел е да работиме и превентивно и репресивно во сите места каде што имаме фреквентност, односно поголема фреквентност во сообраќајот.
Дополнително во овој патен правец е дополнителна тешкотија е што тука е во изградба автопатот, имаме стеснување на патот, имаме сообраќајни средства кои што го ограничуваат, односно го стеснуваат едниот дел од коловозот и токму од таа причина ние секогаш сме упатувале на поголема внимателност во управувањето на возилата на тој патен потек. И кај аеродромот, како што спомнавте, се случуваат сообраќајни незгоди. Да, точно имавме вчера, за среќа, помала сообраќајна незгода, во која што имаме предизвикано само материјална штета, за среќа нема тешки телесни повреди или жртви во таа сообраќајка. Независно од тоа, ние работиме со поставување на сообраќајни пунктови, најчесто кај подмолје во близина на бензинската пумпа. И како Обштински совет, летово сме реализирали со СВР Охрид повеќе сообраќајни пунктови во кои што сме делували исто така превентивно. Советот давно. Ги информираме возачите, ги насочуваме, ги советуваме исто така со цел да посветат повеќе внимание на безбедното управување со своите автомобили. За жал, констатацијата општа е дека човекот и човечкиот фактор е клучниот, круцијалниот елемент во случувањата на сообраќајните незгоди и, како што спомнав, во таа насока ние мора да ги едуцираме, да ги советуваме неуморно и понатаму, бидејќи доколку тоа го правиме зачестено, ние се надеваме дека ќе го подигнеме степенот на совест кај возачите на автомобили и други моторни возила. Јас во оваа прилика упатувам апел до сите учесници во сообраќајот максимално придржување до сообраќајните правила и прописи, независно дали се работи за возачи, дали се работи за велосипедисти, пешаци, моторциклисти и така натаму. Така, господине Димовски, ви благодарам за вашето одвоено време што дојдовте тука да бидете наш гостин во Дневникот на регионалната телевизија О2. Ви благодарам и секако вашиот ангажман е од огромно значење за постигнување на овој ефект што го посакуваме сите ние. Така. Ние почитувани продолжуваме со останатите информации за денеска. Несекојдневна крштевка во Тетово се случи. Ариф Алипи од гостиварска Лумница приде кон христијанската вера за, како што вели, да си го најде својот духовен мир. Тој од денеска се вика Александар Горски. Ариф Алили од гостиварска Ломница од денеска е Александар Горски. Името го доби на светиот чин крштение. Прииде кон христијанската вера за, како што вели, да си го најде својот духовен мир. 57 годишниот Александар додава дека сите пријатели му се христијани, па и тој од секогаш се чувствувал така. Сега сакал и официјално да стане дел од христијанството. Грешник сум како сите ние. И смртите, нели, преко православната вера, барам да речме, или сакам, желба имам да се покајам пред Бога, да речме, преко православната вера. Значи, целиот живот сум поминал повеќе со христијани и тие ми помагнале, да речме, во известен период, да речме, и минатото. Другото, не знам што ви кажам. Како сега се чувствуваш? Многу добро. Исто како, јакме да го најде својето стадио. Тоа е тоа. Крштевањето го извршија тројца свештеници од Тетовското архиерејско наместништво. Кумот пресреќен што има можност да биде дел од ваков чин. Сметам дека секој има право на покаяние во животот и да бара мир и спокој пред Господа. Така да и овој чин, значи, беше во прилог на сето тоа, а сите ние, како живи души, сме и смртници на овој, наш животен, во нашиот живот. Така да сум, ми представува посебно задоволство, што сум кум на човек кој што сака преку нашата вера да бара мир и спокојство пред Господа за неговата душа. Крштевањето во христијанството е темелна тајна на црквата. По применото крштевање, лицето може да биде наречено христијанин. Станува полноправен член на христијанската црква и стекнува право на сите останати тајни и богослужби на црквата.
Македонија со победа го стартуваше настапот во квалификациите за Европското првенство 2018-та, триумфирајќи на домашен терен над Украина со резултат од 27-21. По меч во кој црвено-жолтите има и сериозни падови, сепак не се дозволи изненадување. И тоа пред се поради одличниот настап на Кире Лазаров. Во одва и за најсилната светска кошаркарска лига НБА, каде синоќа на програмата беа 9 надпревари, по кои само две екипи остануваат со 100% учинок. Една од нив е Оклахома, која славеше во Лос-Анджелес, нанесувајќи им го првиот пораз на Клиперс, а другата е шампионот Кливленд. Македонската машка ракометна репрезентација ја совлада Украина со 27-21 и успешно го започна настапот во квалификацијската група за пласман на Европското првенство, кое ќе се одржи во 2018 година во Хрватска. По изедначениот почеток и поводството на Украина од 5-4, нашите ракометари направиа серија од 7-2 и поведоа со 11-7 и првпат имаа 4 голови разлика. До крајот на првиот дел нашите ја одржаа предноста од 3-4 голови разлика. Во вториот дел Украина намали на 2 разлика, но повторно Македонија со серија од 5-1 дојде до 5 голови предност. Во финишот на дуелот Македонија само ја потврди победата. Лазаров со 12 погодоци ја предводеше Македонија. Марасков постигна 6, Талевски 3, Стоилов 2, а Ѓоргиевски, Неловски, Прибак и Кузмановски по 1 гол. Македонија следниот надпревар од квалификациите од групата 4 го игра во Плзен во сабота против Чешка. Времето денес во регионов беше умерено облачно со повремени сончеви периоди. Во вечерните часови во текот на ноќта во северозападните, северните и североисточните предели ќе има услови за слаби врнежи од дожд. Во дневникот на регионалната телевизија У2 минути за временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија У2, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со У2 телевизија и имајте пријатно попладне.